Иако во најновиот извештај на Институтот за јавно здравје од 5 до 11 април се регистрирани 44 нови случаи на голема кашлица, сепак оваа бројка е за 10% помала во однос на претходниот 7-дневен период кога имаше 50 заболени. Од новите 44 заразени, 2 лица се хоспитализирани. Во однос на географската дистрибуција, најголем дел од случаите се пријавени во рамките на епидемијата во Скопје, а пријавени се случаи во Битола и по еден случај во Куманово, Кратово и Крива Паланка. Возраста на заболените се движи од 1 месец до 75 години, а најголем број на случаи се од возрастната група од 10 до 14 години. Заклучно со 11 април, во Македонија се регистрирани 443 случаи на голема кашлица. Најмногу има во Скопје, 355. Од заболените, хоспитализирани се 60 лица, а најголем дел деца до 4 години. Од вкупниот број заразени, 263 или речиси 60% не биле вакцинирани или не се комплетно вакцинирани. По препораки од Комисијата за заразни болести и Институтот за јавно здравје, од 18 јануари започна интензивното пребарување на невакцинираните деца, со што кај оние кај кој е пропуштен на вакцината и оние според редовниот календар за имунизација. Од 18 јануари до 11 април годинава дадени се над 39.000 дози на вакцина која содржи компонента против голема кашлица.